Здраво, министре. Според вас, февруари треба да биде клучен за реализација на мерките од петтиот пакет економски мерки. Со која од предвидените 20 на мерки и кога треба да стартува петтиот пакет и дали за тоа е неопходна одлука на собранието? Значи, токму така, ние веќе сме при крај со подготовката и дизајнирањето на петтиот сет на економски мерки. Наредните денови или пак во тек на викенд ќе бидат и објавени и презентирани од страна на претседателот на владата и економскиот тим. Секако дека сите мерки се дизајнирани во согласност и со диалог со сите стопански комори, но истовремено и со работодавачите, работниците, вклучувајќи ги и синдикатите. Веќе се разговарани во детали и очекуваме наскоро да почнат и да се реализираат. За неколку од мерките кои се предвидени во петтиот сет, секако би требало да има и законски решенија, имајќи во предвид дека неколку од уредбите веќе се завршени, а дополнително на тоа, согласно мерките како се дизајнирани, ќе треба да донесеме и нови закони, затоа веќе сме најавиле дека месец февруари би бил клучен месец и за носење на мерките, но истовремено и за завршување на сите процедури за сите мерки да почнат да се реализираат, вклучително и месец февруари, а тоа секако во начинот како се реализирале претходно мерките, значи треба негде кон првата половина на март да имат можности сите компании да аплицираат за различни мерки кои ќе бидат презентирани. Опозицијата постојано ги критикува мерките, а ВМРО ДПМНЕ неодамна излезе со критика дека мерките не се развојни, владата крпи дупки, а четвртиот и петтиот пакет покрај за санација требало да бидат насочени и за развој и заживување на економијата. Дали всушност мерките се само за преживување, како што тврди опозицијата? Значи, од првиот до третиот сет на економски мерки рече се повеќето биле за преживување на економијата, пошто и ние јавно сме кажале дека тие на таков начин се дизајнирани мерките и се реализира на таков начин за да ги зачуваме работните места во приватниот сектор, а дополнително на тоа немавме скратење во јавниот сектор, се со цел да ја потикнеме потрошувачката во државата, посебно во време на потполен карантин, како што беа првите месеци од пандемијата. Не би се согласувал со опозицијата, пошто знаат и стопанствениците и граѓаните дека и во третиот и во четвртиот сет на економски мерки имаше мерки кои беа насочени кон развој на економијата, како што беше уредбата за зајакнување на конкурентноста во време на ковид кризата и пост-ковид кризата, каде што поддржавме над 400 компании со 17,3 милиони евра за компании кои и во време на пандемија ќе направат дополнителни инвестиции, ќе креират нови работни места и веќе тие средства се прелеани во сметките на компаниите и ние сме убедени дека кон крајот на 2021, како што е предвидено и во уредбата, сите тие инвестиции ќе се заокружуваат и ќе се отворат нови работни места во нашата држава. Што се однесува до платежните картички кои ги делевме за различни категории на граѓани во нашата држава и што се не обвинува дека тоа сме го направиле предизборно, ние тоа го направивме и со четвртиот сет на економски мерки, каде што ги вклучивме сите невработени лица кои пасивно барат работа во склоп на агенцијата за вработување, пензионерите, но истовремено и други категории како што се здравствените работници и слично, и тоа да беше целта за избори, би требаше владината коалиција да добие над 700.000 гласови, што не се случи, но тие мерки беа насочени за да се олабави или да има помалце негативен ефект врз економијата и врз граѓаните кои во тие моменти има најповеќе потреба. Во петтиот пакет наместо финансиска поддршка за исплата на платите се разгледува можноста за доделување бескаматни кредити за компаниите преку Развојната банка. Но ова реагираат туристичките агенции за наетчиите, кои сметаат дека многу бизниси ќе се затворат доколку не им се помогне со исплата на плата за вработените, зашто не се во состојба да се задолжат. Дали е веќе одлучено која од двете опции ќе се користи, зошто е избрана и која е нејзината предност? Значи, што се однесува до бескаматните кредити, не е прв пат како мерка што се реализира. Ние почнавме со реализација на ваква идентична мерка и од првиот сет на економски
мерки каде што главно беа таргетирани неколку дејности во нашата држава, значи имавме неколку објави преку Македонската банка за развој, веќе 3 објави се завршени, веќе над 6000 компании добивале од овие бескаматни кредити. Дополнително на тоа сме го зголемиле и грейс периодот за компаниите со цел да им олесниме за да почнат да ги враќаат кредитите или пак основниот долг, што нема ни административна такса во тие кредити. Што се однесува до петиот сет на економски мерки, и двете мерки ќе се реализираат, ќе продолжи значи и мерката за финансиска поддршка на исплата на платите согласно методологијата и механизмите кои беа предвидени во четвртиот сет на економски мерки, значи за сите тие компании кои имале пад на нивните приходи од 30% па нагоре, како што беше скалезно до 80%, но и современо ќе има и механизам за безкаматни кредити кои ќе бидат спроведени преку Македонската банка за развој, но ќе бидат за таргетирани дејности кои согласно нашите податоци што ги имаме од различни институции имале и поголем пад во нивните приходи, во нивната работа, но истовремено и во тие дејности каде што со одлука на владата значи биле затворени во време на пандемијата. Значи, во пакетот, наместо доделување платежни картички за ранливите категории на граѓани кои се најпогодени од ковид кризата, се предвидува да им се простат каматите на заостанатите долгови за сметките постари од 3 месеци кои ги имаат кон јавните претпријатија на локално и државно ниво. Дали тоа ќе значи поголема поддршка за граѓаните и дали ќе влезат и каматите за заостанатите сметки за електрична енергија и парно грејење? Значи вака, ние сме ги разгледале неколку опции внатре у влада, значи и сме побарале и различни предлози од страна на различни институции, невладени институции и слично. Значи тоа ќе важи само за јавните претпријатија кои работат во склоп на општините, но и современо јавните претпријатија кај кои 100% значи собственик е владата на Северна Македонија, за да биде почисто за граѓаните, би кажал дека тоа ќе важи на пример за сметките за вода, сметките за комунали и други сметки кои се плаќаат од страна на граѓаните директно кон јавните претпријатија, било тоа и во централно ниво. Ние во моментот сме во разговори со другите приватни компании да можеме да донесеме некакви олеснителни околности во насока на бришење на одредени камати, но тоа не може владата да го направи врз приватни компании или пак компании кои што се во собственост на приватни собственици над 50%, иако владата може да биде со одредена малцинска собственост или процент во одредени компании. За прва фаза така ќе почнеме, а зошто вака сме одлучиле, значи пошто имаме информации, како што ги анализираме и долговите што ги имаат граѓаните врз јавните претпријатија, се приметува дека одредени семејства, одредени граѓани речиси имаат поголем долг врз основа на камати отколку главниот долг, а секоја тоа го профрлува на наредните генерации и затоа сакаме еднаш и за секогаш овие долгови врз основа на каматите да ги бришеме, а дополнително да им даваме можност да можат да ги репрограмираат на 12 месеци основниот долг што го имаат, како што кажете и вие, пред 3 месеци оставне. Докаде се законските измени за недела неработен ден, кои категории вработени ќе ги опфати и како тоа ќе се одрази врз целокупната економска состојба? Значи, што се однесува до Законот за работни односи, носител е Министерството за труд и социјална политика. Ние како институција секогаш дека сме директно вклучени. Ние имаме одредени матични закони со кои ги покриваме одредени дејности, како што е трговијата, како што е туризмот, како што е угостителството. Ние веќе сме ги давале нашите опции во овој дел и веруваме дека за накратко и ќе биде одлучено, иако Законот за работни односи дополнително уредува други работи кои треба да бидат уредени, и тоа како што беше и предвидена и во владината
програма што се однесува до неделен неработен ден, вглавном туризмот, угостителството нема да се предвиди да се работи, но ние како Министерство за економија сме давале опција за дополнително сите работници кои ќе работат во недела да имат поголема дневница, а што се однесува до процентот на дневницата, секако дека тоа ќе го одлучиме заеднички во соработка со Министерството за труд и социјална политика, но тоа не би требало да биде помала од 50% од дневницата што е постоечка. Кога ќе биде објавен јавниот повик за ваучерите за домашен туризам од страна на Министерството за економија и колку средства ќе се нудат по семејство? Што се однесува до ваучерите за потикнување на домашниот туризам, ние согласно планот и програмата што веќе сме ја усвоиле, сме предвиделе да го објавиме во вториот квартал од 2021 година, за да имат можност семејствата и граѓаните да го користат периодот од летото истовремено, но истовремено до крајот на 2021 година. Значи вредноста на секој ваучер овој пат ќе биде 15.000 денари, а дополнително има нов критер што се однесува на распределбата на ваучерите по градови, а тоа ќе го користиме механизмот што произлегува од страна на Законот за равномерен регионален развој. Во зависност од развојот на одредени региони, толку ваучери ќе се дадат значи за семејства или пак за граѓани што доаѓаат од тие општини или пак од тие региони кои се најмалце развиени, па до најразвиените региони. Кога ќе се објават јавните огласи за програмите на Министерството за економија за поддршка на индустријата, иновативноста и занаетчиството, како и за поддршка на граѓаните за инсталирање обновливи извори на енергија и подобрена енергетска ефикасност, и кој јавен повик ќе биде објавен прв? Значи, што се однесува до програмите кои ги спроведува Министерството за економија, оваа година сме одлучиле на 90% од програмите да бидат објавени во првиот дел на 2021 година, имајќи предвид исправувањето со COVID-19, но и заложбата на владата за рестартирање на економијата. Вглавном сите програми што произлегуваат од програмата за конкурентност, иновации и предприемништво, но истовремено и од програмите за енергетска ефикасност, каде што влегуваат ПВЦ прозорите, истовремено печките на пелети, колекторските системи и слично ќе бидат објавени во првиот дел на 2021 година и секако дека ќе бидат спроведени негде до третиот квартал на ова година. Треба да се има во предвид и да се информира јавноста дека ниедна од програмите нема намалување на средства во споредба со претходните години. Во спротивно, речиси, кај сите програми сме предвиделе со буџетот на 2021 година зголемување на средства, каде што ќе имаме можност да помогнеме што повеќе компании, што повеќе стопанственици, што повеќе занаечи, што повеќе граѓани, согласно јавните повици и критериумите кои веќе граѓаните ги знаат. Неодамна рековте дека со вакцината и имунизацијата против COVID-19 ќе се ослободи економијата. Покрај пандемијата, актуелно и бугарското вето. Дали и кога со овие надворешни удари ќе може економијата да продолжи да функционира и да расте без помош од државата? Имате ли прогнози за тоа? Па, економијата не може да расте без помош на државата, што државата континуирано ја поддржува економијата. Тоа не значи дека мора да биде директна поддршка финансиска од основен буџет на државата, но секако дека со различни политики што ги креира државата, со креирање на подобра бизнис клима во државата, на таков начин се привлекуваат и странски инвестиции, но се поддржуваат и домашните инвестиции за да ги изголемат нивните капацитети внатре во нашата држава и да не одат во други држави да инвестираат. Ние тоа веќе го правиме, сега сме при крај со драфтот за изменување и дополнување на Законот за финансиска поддршка на инвестициите. Не се намалени средствата за 2021 година, иако сме во време на COVID-19 за програмите кои веќе се спроведуваат и кои произлегуваат
од планот за економски раст, вклучувајќи го тука и програмата која се спроведува од страна на Фондот за иновации и технолошки развој и од Дирекцијата за технолошки индустријски развојни зони, но истовремено и од страна на Министерството за економија, како и програмите за кои произлегуваат од Агенцијата за вработување, што се однесува до активните мерки за вработување, речиси кај сите програми има зголемување на буџетот за да покриваме што повеќе компании, а секако дека се најавени дополнителни инвестиции кои на некој си начин не може да се реализираат во 2020 година, а тоа ни покажува дека ова година секој дека ќе имаме раст на економијата и веќе во таа насока одат и бројките, пошто во четвртиот квартал од 2020 година речиси во сите ставки приходни во државата имавме зголемување, и тоа споредбено со 2019 година, а се намали поддршката директно што ја дадовме кон компаниите, значи за финансиска поддршка на платите, значи во првите 3 месеци од пандемијата негде покривавме 120.000 плати во приватниот сектор, а тоа се намали на негде 61-62.000 плати во последните 3 месеци од 2020 година. Негде очекуваме да се намали за 10.000 до 15.000 и во наредниот повика. Тоа покажува дека веќе луѓето се вратат во работа, а и приходите што ги добиваме од данокот за персонален данок покажува дека тие се зголемуваат и значи веќе и работните места се покриват со тие што на некој си начин можеле да биле отпуштени во 2020 година. Се најавува попис на населението. Власта вели во април, опозицијата бара одложување за 2022 година. Од економска гледна точка, што значи немањето основни статистички податоци веќе 19 години? Многу важи. Значи тоа е многу важна статистичка операција, многу важни и опширни податоци со кои ќе располагаат институциите на државата при креирање на различни мерки, на различни политики. Многу е важно да се знае бројот на населението и бројот на домаќинства и другите бројки кои се предвидени согласно законот за попис за креирање на вакви политики, а дополнително на тоа ќе им помогне на различните институции на начинот како да ги насочат средствата од буџетот и таму каде што најповеќе има потреба. Значи ќе имаме детални информации врз основа и на приходите во различни семејства. Тоа секако дека ќе влијае и во креирање на други мерки согласно во Министерството за труд и социјална политика и како што наведев во критериите кои ги веќе ги почнало да ги применува Министерството за економија во делот на рамномерен регионален развој. За нас е многу важно да знаеме колку резиденти има во различни региони, пошто тие речиси над 9 месеци живеат и работат во тие општини или пак во тие региони, па да знаеме како на каков начин ќе бидат распределен буџетот во тие региони, се со цел да не развиеме само еден регион, но да ги развиеме сите региони еднакво во нашата држава. Ќе се избегне ли политизацијата на пописот и тој да биде чисто статистичка операција? Па нема потреба да има политизација на пописот. Јас сум убеден дека Заводот за статистика веќе има искуство за да спроведе ваква операција. Нема да има вмешање на политиката никаква, да оставиме да ги спроведуваат најдобрите практики кои ги спроведуваат европските земји и да им оставиме на професионалците да завршат нивната работа. Наше ќе биде откако ќе ги добиеме резултатите врз основа на тие резултати, на тие бројки што ќе произлегуваат од пописот, да креираме соодветни политики кои ќе бидат значи издржани и на таков начин да им излеземе во пресрет на нашите граѓани, но секако дека и на економијата во целина. Јас сум убеден дека нема да се политизира значи пописот во нашата држава. Што побрзо да се реализира пописот, подобро за економијата и подобро за државата.
Се ближат локалните избори, а ВМРО-ДПМН бара и предвремени парламентарни избори. Како земја, фактички речиси секоја година имаме избори. Може ли во услови на пандемија земјава од економска гледна точка да издржи двојни избори? Па сега, ако се враќаме на назад, речиси има повеќе од деценија каде во нашата држава не се одвивале редовни парламентарни избори, секогаш дека тоа влијае врз економијата, дополнително на тоа имајќи во предвид последните законски измени и тоа што произлегуваше од пржино, значи има одредени неможности за институциите да функционираат. Кога зборуваме за локални избори, тоа дополнително е потешко, пошто има и втор круг, а тоа секако дека го прави процесот за институциите да не можат да реализираат речиси 4 до 5 месеци различни програми, да усвојат буџети, но истовремено да исплатат средства во стопанството и кај граѓаните, пошто еднократните субвенции или пак трансфери не може да се реализираат во време на избори. Јас сум убеден дека што се однесува до економијата, ова година нема да влијае многу ако се одржат само локални избори, имајќи во предвид дека тоа ќе влијае врз локалната власт, а централната власт ќе продолжи редовно да работи. Опозицијата секогаш треба да бара предвремени избори и јас мислам дека тоа е блеф на опозицијата, пошто веќе се не помина една година каде што имавме избори и граѓаните го кажа своето мислење. И ова недела, ако се држат избори, јас мислам дека резултатите ќе бидат идентични, повикувајќи се на анкетите, политичката партија во која јас сум член, сум повеќе од сигурен дека ќе има зголемување на поддршката од страната на граѓаните, тоа го кажуваат сите спроведени анкети кои се направени во текот на 2021 и крајот на 2020 година. Дали е консолидирана ДУИ пред локалните избори и од кое крило, Тетовското или Скопското, очекувате повеќе градоначалници да добија? ДУИ секогаш е консолидирана. ДУИ е политичка партија која е најдобро организирана во Северна Македонија. Тоа го покажуваат и резултатите од изборите, но истовремено го покажуваат и резултатите на институциите кои се раководат од страна на представници на Демократската унија за интеграција. Ние сме едногласни дека ДУИ треба да кандидира во сите општини, почнувајќи од Липково па се до Струга, и така ќе биде, и сум убеден дека над 95% од општините ќе бидат добиени од страна на ДУИ, а дополнително на тоа веќе ние сме започнале процес каде што треба да креираме програми. Освен во централната власт, во локалната власт програмите ќе бидат поконкретни, со време, со износ на различни проекти и секако во консултација со граѓаните. Консултацијата со граѓаните веќе е започната преку ограноците на ДУИ во ти општините што ги наведов, и во зависност од нивниот фидбек на таков начин ќе ги креираме и политиките. Ние ќе добиеме градоначалници, речиси сите градоначалници со албанско мнозинство и во Скопскиот регион, но јас сум убеден дека и во Полошкиот регион ќе ги добиеме речиси сите општини. Господинот Али Ахмети уште од поодамна најави повлекување од лидерската функција во ДУИ, но се уште е председател. Има ли најави за нов лидер пред локалните избори? Нема најави за нов лидер. Господинот Ахмети е незаменлив во Демократската унија за интеграција, но не само. Јас сум убеден дека господинот Али Ахмети е лидер на албанците во Северна Македонија, се покажал како одличен лидер и со сите граѓани во Северна Македонија, кога потешко им било на граѓаните во нашата држава, каде кога требало да се носат многу клучни одлуки за иднината на државата, тогаш бил Али Ахмети кој
кој пресечел, но истовремено помагал и на двете македонски политички партии да дојдат до заедничко решение на тие клучни прашања. Али Ахмети сум убеден дека ќе продолжи да биде лидер на албанците во Северна Македонија, но секако дека ќе биде поддржувач на интегративните процеси на нашата држава, а со тоа секако дека и лидер за сите граѓани на нашата држава, кој само за 15 години речиси веќе се заокружува тој процес за интегрирање на државата во Европската Унија, веќе го заокруживме членството во НАТО и сега ќе бидеме повеќе од насочени и ќе работиме кон економскиот развој на нашата држава. Ви благодарам, министре, за интервјуто. Ви благодарам вас.